Сега, доколку јас сакам да конзумирам канабис во рекреативни цели, ризикувам. Тука имаме огромен ризик. Ризикувам да бидам криминалец, бидејќи тоа е криминална активност, сѐ уште. Гледано на едно глобално ниво, не мислам дека канабисот беше декриминализиран или легализиран во дадени земји, зависно за која земја станува збор, заради некаква лична слобода или, не знам, некои други вредности, туку заради самата природа на капитализмот, затоа што политичките елити видоа одличен извор за кеш, за пари. Можат само доктори, специјалисти кои што се од областа на инфективни болести, онкологија, радиотерапија и невролози да дадат препорака до избраните доктори да препишуваат канабис за медицинска употреба, и тоа се доктори само од јавното здравство кои работат во болниците. Но, добро, тоа е секако можеби тема за друга дебата.